Во Гостивар се бара ковид тест повеќе. Симптомите на сезонскиот грип и настинките се слични со оние на коронавирусот, па граѓаните кои добиваат покачена температура, болно грло, малаксаност и слично, сакаат да се осигурат за дијагнозата преку тестирање. Изминатиот период епидемиолошката служба земаше и до 90 бриseви дневно. Во лабораторијата пак на здравствениот дом во Гостивар за еден ден се прават од 25 до 30 брзи антигенски тестови. Иако закажувањето мора да оди преку матичните лекари, некои граѓани само иницијативно директно доаѓаат во лабораторијата и бараат да се тестираат. Често е проблемот што луѓето само иницијативно доаѓаат нели да го обават тестирањето со брзиот антигенски тест, меѓутоа нели не е воопшто нели можно тоа да се изведе, не е комерцијализиран, дури бараат нели и приватно тоа да се исплати, меѓутоа системот мој термин е со закажување, е со лимитирана бројка, така да само после посета на матичен лекар ќе можеме да го тестираме веќе нели пациентот со соодветен симптом. Во однос на брзите тестови, матичните лекари може да ги закажат само доколку пациентот го исполнува алгоритмот, односно има симптоми на вирусот не повеќе од 5 дена. До сега Гостивар доби 250 брзи тестови. Лекарите сметаат дека се потребни поголем број на тестови за да се опфатат повеќе пациенти со симптоми, со што позитивните навреме ќе се изолираат. Најверојатно ќе има континуитет во доставување на тестови, оти очигледно нели како што ја следиме ситуацијата ќе има потреба, така да ние во просек по 25 до 30 пациенти во ден ако одржуваме, верувам дека горе долу ќе помогнеме околу следење нели на епидемиолошката слика на населението во врска со COVID-19, затоа што веќе и другите наши јавни институции почнаа да воведуваат брзи тестови, веќе и болничка служба за хоспитализираните пациенти веќе нели и тие имаат свои брзи тестови, така да горе долу ќе има неколку пункта каде што ќе се изведуваат вакви и слични тестови за да првично нели се дијагностицира состојбата уште на старт и така. Министерот за здравство Венко Филипче на денешната пресконференција најави дека следната недела низ пунктовите за брзо тестирање ќе се дистрибуираат дополнителни количини антигени тестови.